Почитувани гледачи, добро вечер. Термин за вести на програмата на телевизија КТВ. Ученици од Финспонг од Шведска денеска по втор пат беа во посета на Кавадаци. Беа примени од градоначалникот Александр Панов. Поводот беше продолжување на една највеќе традиција во овој втор пат, меѓутоа се надевам дека ќе биде и традиција. Ученици заедно со нивниот професор и професорката, професорот за среќа е од Кавадарци, од градот Финспонг од Шведска, се гости по втор пат во мојот кабинет. Првиот пат беа минатата година, еве ова е втор пат и се надевам веќе по трет пат, веќе кажуваме дека е традиција. Целта е да направиме една квалитетна размена на ученици заедно со нашето средно училиште Чирос Панджов Брко, бидејќи и тие се на некој начин од техничко училиште во Шведска. Минатата година донира и одредени машини и апарати за нашето училиште. Овој пат покрај благодарноста нели разговаравме и за други работи поврзани со размена на ученици, со сближување на двете општини, а зошто да не е во иднина и поплодна стопанска и културна соработка со нив. Тука е нашиот сограѓанин кој што живее и работи таму во овој град и во овој училиште, така што ова сближување и овој проект го должиме само на него. Соработката пошто случајно дојде во посета на мојата гамна школа. Зборував со тогашен директор, со Димитрија тука, и рековме ајде да дојдеме тука и да со ученици. Минатата година дојдеме, добро време почекани, кај мене водството на школата му се свиде идејата, решивме дел од нашата стара опрема, што веќе би можеле тогашни ученици подобро да користат и пративме тие две машини. И се надеваме дека во блиска иднина ќе можеме да дочекаме ученици, професори, па дури и од политичката сцена, посетители кои ќе ме посетат таму во Шведска. Многу добар почеток. Луѓето се многу гостопримливи, барем за овој ден. Се надеваме дека така и понатаму ќе остане. Многу интересно, многу различно од начинот на училиштето кое каде се изведува наставата во Шведска. Но ќе биде интересно да видиме како ќе продолжува наша соработка. Со ова втора посета, соработката понатаму ќе се продлабочи. Денес нашите гости беа многу дарежливи, ни поклонија 20 мобилни телефони со оперативен систем Android со намера да ни дадат можност, да им дадат можност на нашите ученици да работат на истите и да се развиват во таа насока. Исто така сакам официјално да им се заблагодарам и за двете машини кои што ни ги поклонија минатата година. Тоа е еден CNC струк и една CNC фреза, кои се со вредност од неколку десетици илјади евра. И сега сме во фаза на припремање и монтирање на тие исти машини. Па на денот на пуштањето на истите ќе ги поканиме повторно да дојдат гостите и тие да присуствуваат на тој, така да го наречам, свечен чин. Градоначалникот на општина Неготино Ванчо Апостолов денеска имаше средба со такси превозниците од градот. Нелојалната конкуренција од страна на дивите такси превозници кои ги има во градот е она што најмногу им задава главоболки на регистрираните такси превозници во Неготино. Додека да се завртиш, патникот веќе го нема, ти го земале пред нос, возат по исти цени како и ние регистрираните, како автобусите и ги носат патниците каде сакаат за смешни цени, објасни еден од такси превозниците кои денес на средба со градоначалникот на Неготино Ванчо Апостолов, по нивна иницијатива побараа помош за средување на состојбите во оваа област. Според раните превозници, дивите такси превозници немаат ознаки, возат стари и истрошени автомобили. Најчесто ги има запатување кон соседно Кавадарци, чекаат на постојката веднаш пред општинската зграда, качуваат патници и бегаат што попрзо од инспекцијата. Ги има многу, а реално нивната точна бројка не се знае и буквално им го земаат хлебот од раце. Тие апелираат до граѓаните да размислат убаво чии услуги ги користат, бидејќи регистрираните превозници плаќаат давачки на државата, додека дивите таксисти го избегнуваат тоа.
Градоначалникот Апостолов вети дека од страна на сообраќајниот инспектор и другите надлежни органи ќе бидат преземени адекватни мерки за сузбивање на нелојалната конкуренција во автотакси превозот во општина Неготино. На почетокот на годината општинскиот инспектор по патен сообраќај во соработка со представници на сообраќајната полиција контролираше на меѓуопштинската линија Неготино-Кавадарци, при што при проверката на документацијата кај некои од такси возилата биле регистрирани одредени недостатоци во документацијата или пак на самите возила. Тогаш било донесено и решение со кое одземено едно такси возило од Кавадарци, кое што вршело превоз без лиценца. Агенцијата за електронски комуникации почна со мерење на квалитетот на услугите што ги нудат операторите. Со новата мерна опрема што ја набави АЕК, од сега ќе се мери квалитетот на мрежата, а доколку таа не соодветствува со параметрите од неодамна донесениот правилник на АЕК, операторот ќе биде санкциониран. Крајните корисници ќе имаат во секое време информација за квалитетот и перформансите за секоја од поединечните мрежи што ги нудат операторите. Преку веб страницата граѓаните ќе можат во секое време да видат какво е покривањето во секој град и по патиштата низ државата, така што ќе имаме целосна слика на нашите оператори, истакна директорот на Агенцијата за електронски комуникации Роберт Ордановски на денешната промоција на новата опрема. Операторите се обврзани да ги постигнат минималните перформанси содржани во правилникот на АЕК, како што меѓу другото се достапноста на мрежата да биде поголема од 95,5%, процентот на неуспешни повици на национално и интернационално ниво да не биде поголем од 0,5%, бројот на прекинати, а воспоставени повици во периодот од 12 до 2 часот преку ден да не биде поголем од 2% и брзината на пренос на податоци преку радиокомуникацијската мрежа да биде поголем или еднаков на 1 мегабит во секунда. Доколку операторот не ги исполнува овие минимални параметри, ќе биде предупреден да ги поправи перформансите на мрежата, а доколку тоа не го стори, ќе биде казнет со парична казна од 7 до 10% од годишниот приход. Од вчера Агенцијата за електронски комуникации почна со мерење и на неионизирачкото зрачење од базните станици, а податоците ќе бидат објавени на нивната веб страница. Целта е да се измерат сите базни станици низ државата, кои се над 1500 и за секоја од нив да има податок со колка во ниво на неионизирачко зрачење зрачат во етерот. Ќе се мери зрачењето на зградите на кои се поставени станиците, но и во околината во нивниот непосреден радиус, затоа што ефектот од неионизирачкото зрачење е поголем во околината отколку врз самата зграда каде е поставена базната станица. Во подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Неготино во теке пријавувањето за субвенции за литар продадено млеко, како и пријавување на земјоделците кои ги осигуруваат земјоделските култури. Во подрачната единица на Министерството за земјоделство во Неготино во теке пријавувањето од страна на сточарите за субвенции по литар продадено млеко. Пријавувањето е до крајот на овој месец, а за литар млеко се добиваат 3,5 денари. Се работи за продадено млеко во текот на месеците октомври, ноември и декември, појасни денес раководителот на подрачната единица Златко Пенков. Тој каже дека истовремено трае и пријавувањето од страна на земјоделците за осигурување на земјоделските култури. Државата субвенционира 60% од парите за осигурување. Земјоделците најпрви доаѓаат во нашите простори и по потврда па одат во осигурителните компании каде што прават полиса и пак се враќаат кај нас. Поднесуваат барање за субвенционирање, кажа Пенков. Денеска во Неготино се спроведе акција за чистење на фонтаните во централното градско подрачје. Одделението за комунални дејности на општина Неготино спроведува акција за чистење на фонтаните кои се наоѓаат во централното градско подрачје и едната која се наоѓа пред општината. Локалната самоуправа наложи на локалното комунално претпријатие Комуналец извршување на работи за генерално чистење на три фонтани во Неготино, од кои едната пред зградата на општината и двете во централното градско подрачје. Покрај отсрнувањето на насобраниот смет од фонтаните и нивно чистење, стручни лица вршат и проверка на постоичките пумпи, пошто во наредните неколку денови
очекува да се пушти вода и истата да потече во фонтаните. Инаку во Неготино постојат три поголеми фонтани и пет помали фонтани со вода за пиење. Вака и неколку неодамна е констатирана итна потреба од градешна инсталатерска реконструкција, односно зачувување на одредени пропишани стандарди. Дел од фонтаните се наоѓаат во добра состојба и кај нив е потребна само помала интервенција, додека кај дел е потребна темелна реконструкција. Според предвидената динамика за спроведување на градежните зафати, работите за санација на фонтаните ќе се одбиваат во текот на целата година. Подготовките за второто поред издание на фестивалот Так-так во Кавадарци се во тек. Токму така ќе изненадат со концерт на отварањето. Познатиот комичар и музичар Бубо Каров и бендот Токму така ќе одржат концерт на отварањето на второто издание на Так-так фест во Кавадарци. Овие музичари лани го прекинаа својот долгогодишен пост и се вратија на сцената со настап на премиерното издание на Так-так фест. На почетокот на годинава го промовираа синглот Валкан Балкан, а гостува и на Златна Буба Мара на популярноста. Во својата креативна скривница лоцирана во Кавадарци, Бубо Каров, Јане Хаджинаумовски, Јосо Андреев, Ано Јосифов и Златко Попангелов ги повторува рифтовите на незаборавните Култура е, Джентламен, Господјице Милена, Шепни ми, Точакот мој, кој заедно со новиот хит Валкан Балкан ќе биде дел од репертуарот со кој ќе се представат на фестивалот. Годинава Так-так фест, кој се организира во чест на прирано починатиот рок музичар Трајко Каров, ќе се одржи на 7 и 8 јуни. Организаторот за годинава, покрај концертот на Токму така, најавува ново дружење со легендите на македонската рок сцена, а свој дел на фестивалската сцена ќе имаат и новите бендови. Тие годинава ќе се борат за три исклучително вредни награди, кои вклучуваат аудио и видеопродукција на синглови на победничките три групи, како и гран-при награда за најдобар тапанар. Конкурсот за нови бендови веќе е во тек. Во Младинскиот центар Креактив денеска беше отворена изложба на цртежи кои се плод на заедничката работилница на која учествуваат млади од Креактив заедно со лица со посебни потреби од Невен центар Кавадарци. Денес во Младинскиот центар Креактив во Кавадарци беше отворена изложба на цртежи кои претходно на заедничка работилница ги нацртаа активисти во Креактив заедно со децата со посебни потреби од Невниот центар за лица со хендикеп од Кавадарци. Со овој проект сакавме да покажеме дека лицата со посебни потреби се дел од општеството и дека сите ние треба да придонесеме за тоа тие што подобро да се вклопат меѓу нас, рече координаторот во Креактив Александра Ристова. Првиот чекор од проектот беше самата работилница, вториот самата изложба. Следува заедничка прошетка до Прилеп која ќе биде финансиски поддржана од Кавадарецката општина. На денешната изложба заеднички се дружеа волонтерите од Креактив, децата од нивниот центар, нивните родители. Цртежите беа прекрасни, а на сите лица имаше само насмевки. Утре ќе бидат промовирани видеоспотовите за песните од фестивалот на детски песни Ластарчиња. Песничките од детскиот фестивал Ластарчиња добија и свој видеоспотови. Промоцијата на видеоспотовите ќе се случи утре вечер со почеток во 19 часот во Домот на културата Иван Мазов Климе. Спотовите се во продукција на телевизија КТВ и по утрешната презентација ќе можете да ги гледате и на нашата програма. Организаторот на фестивалот е максимално задоволен од тоа како помина првото издание на Ластарчиња. Во Демир Капија концерт одржа унгарскиот гитарист Шандор Мештар, а воедно беше прославен и 50 годишниот јубилеј на аматерскиот театар Мирка Гинова. Во петокот во Домот на културата Мирка Гинова во Демир Капија беше одржан концерт со акустична гитара од страна на унгарскиот гитарист Шандор Мештар. Гостин на концертот беше Кристина Палија, оперски солист. На концертот присуствуваше и конзулот на Република Унгарија во Република Македонија Шандор Макјуш. Голем број на посетители кои ја наполнија салата на Домот на културата беа фасцинирани од прекрасниот концерт, а голема благодарност беше упатена и до градоначалникот на општина Демир Капија, господинот Трајче Димитриев, за соработката со унгарската амбасада во Република Македонија, што овозможија еден ваков концерт да се одржи токму во Демир Капија. А пак во саботата членовите на аматерскиот театар при Домот на културата Мирка Гинова од Демир Капија го прославија својот 50 годишен јубилеј. Новаа прослава покрај граѓаните кои се љубители на драмската уметност беа присутни градоначалникот на општина Демир Капија Трајче Димитриев и председавачот на Советот Петар Мојсов.
Съдържание отговор публиката беше запозната дека аматерскиот театар од овој град бил формиран во далечната 1963 година по инициатива на младинците Мице Пашоевски и Ване Трпковски со цел за развивање и унапредување на драмскиот аматеризам како и избогатување на културно-забавниот живот во општина Демир Капија. Првата представа на сцената во Демир Капија била драмата Голфа. За овој изминат временски период во театарот досега членувале над 650 лица. Со нив на сцената во Демир Капија и во повеќе градови широм нашава земја, актерите подготвиле и изведиле над 80 пиеси од домашни и странски автори. Некои од пиесите актерите од Демир Капија ги подготвувале со помош на професионалните режисери, како што се Мирко Стефановски, Саша Маркус, Борко Зафировски, Васил Кьортошев, Блаже Славов и други. Со подготвените пиеси аматерскиот театар Мирка Гинова гостувал во многу градови, а учествувал и на аматерските драмски фестивали во Битола, Велес, Трумица и во изминативе над две децении на Алтернативниот аматерски драмски фестивал во Кочани. Имаат земено учество и на меѓународните драмски фестивали во Софија, Етрополе и во Каварна во соседна Република Бугарија. Театарот бил добитник на општински, републички и инострански награди и признанија. Пред присутните граѓани говор за 50 годишниот јубилеј на овој театар одржа и градоначалникот Трајче Димитриев, кој им го честита овој златен јубилеј на актерите и на вработените во оваа културна институција, заблагодарувајќи му се за активноста што ја пројавуваат толку многу години за збогатување на културно-забавниот живот во градот и околните населби, а посебно за афирмација на општината Демир Капија во Република Македонија и надвор од неа. На крајот на својот говор градоначалникот рече како досега така и натаму локалната самоуправа на Демир Капија во рамките на своите можности секогаш ќе го поддржува театарот за да продолжи да функционира со исто темпо со работа подготвувајќи годишно по две премиерни драми за возрастните и по една детска представа за учениците. Во програмата за прославата на овој јубилеј учество зема 20 актери, представувајќи се пред публиката со инсерти од подготвени и изведени 10 пиеси. Потоа прославата продолжи со посета на музеј галеријата, каде беше отворена изложба на фотографии од изведените пиеси. Со фотографиите публиката беше запозната кои пиеси биле изведени и кои актери учествувале во изминативе 50 години. Изложбата ја отвори Горан Ѓорев, директор на Домот на културата Мирка Гинова. Тој рече дека деновиве актерите при овој театар премиерно ќе изведат битовата печалбарска драма «Парите се од кувачка» од Ристо Крле, а во речија на Томе Атанасов. А пак со детската представа «Убавицата и шумскиот звер» ќе продолжат со гостување во неколку градови во нашава земја. Тимот на Кире Лазаров Атлетико Мадрид ја победи Хуеска со 36-31. Лазаров се врати на терените по повредата и беше најдобар стрелец со 9 постигнати голови. Кире Лазаров се повреди на надпреварот со Шпанија и добра вест е што повторно влегува во надпреварувачки ритам. Вардар Про не успеа да го совладат тимот на Загреб Кол во финалето од ЦХ Лигата. Домакините не успеа да го одбранат минатогодишниот пехар во регионалното надпреварување. Надпреварот беше речиси изедначен и вардарци со цврста одбрана успеа да се вратат во игра, меѓутоа слабата реализација во нападот си го направи своето во двете продолжения по 5 минути од надпреварот. Загреб Ко славеше со резултатот 25-24. Ако Вардар успееше да победа на овој надпревар, тоа за нив ќе бидеше втор поред трофеј во надпреварувањето од ЦХ Лигата. Челниците на Пари Сен-Жермен во последните две години имаат потрошено над 100 милиони евра за ангажирање на нови засилувања. Спортскиот директор Леонардо открива дека клубот има намера да испрати повеќе понуди за неколку француски репрезентативци. Најпосакувани играчи за тимот се Насри, Рибери, Бензема и Кабај. Ювентус е се поблиско до титула во Калчо Лигата откако на гости го совлада Лацио со 0-2. Одлично склопената колективна игра на старата дама вроди со плод. Челианецот Артуро Видал ја затресе мрежата на Лацио уште во 8-та минута од пенал. Во 28-та минута Видал повторно реализираше, со што обезбеди солидна предност на својот тим. Иако во понатамошниот тек на надпреварот имаше многу шанси, резултатот не се промени. Ювентус со оваа победа им 11 бодови предност пред Наполи и 15 бодови предност во однос на трето пласираниот Милан. Yeah.
Времето утре ќе биде претежно сончево со локална облачност, ветровито и топло. Температура до 24 степени. Гледавте вести, ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер со нашата програма.